Мечката што и јала мравите. Чита Александар Стројков. Една мечка беше му се настрвила на мравите да и јадит и ништо живо не и оставала да излезат на бело видело за да си избират јадало. Од која видоа многу зор мравите, се собраа и сториле еден мезлич за како да се избаат од лошата мечка. Една рекла вака, друга инаку, најпосле сите дошле во еден збор за да ископаат една голема дупка, длабока, а озгора да остаат колку два прста земја, што да не се познаат оти е толу шупливо, и да се наредат озгора на тоа место троа мрави за колку да ја подлажат. И вистина така сторија. Мечката, барајќи ум секаде мрави, одвај таму беше и видела и со трчаница ошла да ја јадит. Едно стапила на место и плюм внатре паднала. Опнала, опнала за да излезит, не се можело, чунќи била дупката бајаги длабока. Ја закачиле мравите од секаде и ја умртвиле, та ја изеле како лепи сол.